Паркинг просто отпред влезот на бањата Кежовица доби осветлување со нови канделабри. Јавното предпријатие ИСАР еве денес овде постави канделабри, односно го осветли просторот од мостот па се до бањата. Сами знаете дека овде беше темница и не беше добар овој простор, ноќно време тешко се доаѓаше овде. Веќе просторот е осветлен, со ова индиректно светлост добива физикална терапија, а додека се надевам дека граѓаните на град Штип, кои што доаѓаат во ноќните часови на бања, сега доаѓа зимен период, се стемнува порано, така да ќе може да дојат приступ, да дојат слободно на бања, да се чувствуваат безбедно кога ќе остават своите возила и така. Овој простор ќе доби и хортикултурни содржини со нова урбана опрема. Дополнително осум канделабрите, хортикултурно ќе се среди целиот парк овде околу нив, околу канделабрите ќе се постават и неколку клупи. Впрочем, ова е туристичко место и место за рекреирање. Со осветлувањето на просторот ќе се спречат кражбите на автомобилите, а и овој дел добива примерен изглед. Значи, досега се случува несакани ситуации каде што се случува кражби на возилата кај нашите посетители. Меѓутоа, ние го зедовме паркингот под наша надлежност. Не само паркингот, туку ја одржуваме целиот пат до училиштето Искра. Како прв чекор, значи, освено на одржување, тековно одржување со косење и со чистење на ѓубрето, значи, и одржување на хортикултурно одржување, значи, ја зедовме задача, значи, да го облагородиме со осветлување овој простор паркингот, со што веруваме дека во ние нема да се случува, значи, не само кражби, туку е вака со украсни канделабри ќе се облагодари ова туристичко место. Според планот во наредниот период, јавното предпријатие ИСАР во Бања Кежовица ќе инвестира и дополнително.